Двајца инфектолози и главната медицинска сестра на инфективното одделение во Штип, што активно работат за време на пандемијата, немаат COVID-19. Нивните резултати се негативни. По двонеделна изолација и два негативни тестови на работа се враќаат и 10 нивни колеги од инфективно, кои имаат контакт со заболен пациент. Додека да се нормализира состојбата и бидат готови распоредите за работа, на помош во ова одделение ќе доаѓа и лекар инфектолог од Кочани. Веќе ќе се организираме да ги вратиме на своите работни места, да им ги дадеме задолженијата кои што се. Од медицинските работници имаме само еден медицински работник кој што е хоспитализиран кај нас во инфективното одделение. Со, да кажам така, лесна клиничка слика, меѓутоа не е за домашно лекување. Инаку во Штип досега позитивни на коронавирусот се 6 медицински работници, четворица од инфективното одделение, меѓу кои и лекар инфектолог, како и анестезиолог и медицинска сестра од ортопедија. Во превентивна самоизолација се уште четворица вработени од ортопедија. За тројца има сомнеж дека имале контакт со заразената колешка, а еден болничар е испратен дома затоа што не ги почитувал доволно мерките за заштита при контакт со пациент за кој подоцна се утврдило дека е позитивен на вирусот. До попладнево, на инфективно во Штип се хоспитализирани 8 пациенти, заразени со коронавирусот целиот источен регион. Еден пациент, поради влошување на состојбата, вчера попладне е испратен на клиниката за инфективни болести. На одделението се лекуваат и 5 сомнителни случаи кои чекаат резултати од земените брисеви.